На свечена церемонија, престижниот Скопје Метрополитан Коледж ги додели дипломите на првата генерација студенти. Од институцијата горди што им понудија можност на студентите во земјава и регионот да студираат под водство и партнерство со најпочитуваниот универзитетски систем во светот. Скопје Метрополитан Коледж е формиран како посебна образовна институција со единствена цел да изведува програми на Лондон Метрополитан Универзитетот, кој е државен универзитет од Лондон. Корените на оваа институција датираат од 1848 година и со тоа оваа институција е една од најстарите образовни институции во Британија. Деканот Љубиша Петрушевски се надева дека со стекнатата диплома, дипломците ќе си го најдат вистинското место на пазарот. Истакна дека интересот за образование во Скопје Мет е големо, што потврдува и фактот на бројот на запишани студенти, кој постојано расте. Ние сме многу горди што покажавме дека имаме капацитет, дека имаме знаење да се носиме со најдобрите студенти и да произведеме квалитет кој е еднаков на стандардите на британското образование, што доказ за тоа се и овие дипломи кои се даваат вечерва, кои секако дека ќе им ги смени можеби нивните животи, бидејќи со ваква диплома, образование и подготовка, мислам дека тие ќе имаат добра иднина во една европска Македонија која ќе бара квалитетни кадри кои имаат вакво познавање, вакви вештини од еден, да кажеме, систем кој навистина е сметан како најдобар во светот. Ние го завртивме кругот, фактички. До сега сите наши студенти одеа во Грција, кои сакаа британска диплома, или во Лондон. Сега имаме грчка студентка која е од Солун, која студира и доби диплома овде и која е горда на она што го има направено. Мислам дека тоа е голема чест за сите нас и покажува дека образованието нема граници. Едноставно, кога имате квалитет, вие ќе одите онаму каде што ви повеќе одговара. Имаме студенти од Дубаи, имаме студенти од Босна и Херцеговина, имаме од Турција. Се надеваме дека ќе имаме уште повеќе интернационални студенти, бидејќи ова е производ кој во суштина е светски. Големината е што тоа се изведува од македонска институција во Република Северна Македонија. Повторно, сакам да кажам, тоа докажува нешто добро за нашиот систем на образование. Дипломците изразија задоволство од функционирањето на наставата, но и од стекнатата диплома. Се одлучив за Лондон Мет, бидејќи е еден од најпрестижните универзитети во светот. И баш ми е чест што сега за ова е првата генерација и сум дел од неа, како прва генерација во Македонија што ја добива Лондон Мет дипломата. Студиите поминаа одлично, дел од студиите беа со физичко присуство, а дел од студиите беа онлајн поради ковид пандемијата, али сѐ беше во најдобар ред. Слушнав многу позитивни искуства со Лондон Метрополитан во Лондон и многу ми беше драго што таков универзитет, значи, таква диплома можеме да добиеме и тука во Македонија. И без размислување, значи, успеав да се запишам на овој коледж. Студиите ми поминаа одлично и нешто конкретно што најмногу ми се допаѓаше беше начинот на кој што се одвиваа предавањата и целосното образование, затоа што има голема разлика помеѓу нашите факултети, државните и овој факултет конкретно. Значи, целиот пристап кој што го имаат овдешните професори е многу различен и сметам дека многу повеќе, значи, образование и многу подобро успеав да научам на овој факултет. Дека сум еден од стипендистите на Лондон Метрополитан, односно дека добив 100% стипендија од Скопје Метрополитан и морам да се заблагодарам за таа прилика. Да учам на еден од најпрестижните факултети во Лондон, да учам на британско образование, кое што сметам дека носи многу бенефиции како за сегашноста, така и за нашата иднина. Зошто за овој коледж? Бидејќи мислам дека ни ги дава потребните алатки за да раководиме со нив, со оглед на тоа што бев дел од студиите за време на пандемија, бевме 100% онлајн, запознавме прекрасни професори, прекрасни колеги, да кажам, веќе пријатели, така што сум и повеќе од благодарна и задоволна од тоа како се одвиваше целиот процес. Па пред се се одлучивме затоа што ова е, нели, да кажеме, британско образование и ова за прв пат се случува, нели, во нашава држава, да кажеме, да студираш во Македонија, нели, во Република Северна Македонија, а да добиеш британска диплома. Значи, пред се за тоа и затоа што сите знаеме, нели, сепак британското образование, па можеби и најдобро во светот. Значи, најдобар начин на студирање, најискрен начин на оценување и на дури најтешко добивање на дипломи. Значи, пред се затоа што е британско образование. Првата генерација студенти што го почна и заврши комплетниот циклус на едукација во Скопје се студенти на програмата Мастер за бизнис администрација. Во моментот Скопје Метрополитан нуди додипломски и постдипломски студии во три области: бизнис администрација, сајбер безбедност, евент менаџмент и туризам.